Состојбата со загадувањето во Тетово станува сѐ поалармантна, истакнаа вчера присутните на протестот пред Општина Тетово, кои го изразија своето незадоволство преку блокирање на улицата со своите автомобили. Пратеникот од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, Александар Велјановски, истакна дека градот станува сѐ позагаден, а концентрациите на канцерогените честички се огромни на секојдневна основа. Загрижувачки е фактот што сѐ уште сме на почеток на есента, а веќе шест дена по ред граѓаните дишат неколку пати позагаден воздух од дозволеното. Цели четири години Зоран Заев и Теута Арифи ништо не преземаа за да се подобри квалитетот на воздухот, а со тоа на граѓаните им се одзема основното човеково право за здрав живот во здрава околина. Константно се уништуваше зеленилото во градот и се градеа нови бетонски населби. Профитот од истите одеше во џебот на соработниците на власта, но вистинската цена за истото оди на штета на здравјето на граѓаните. Последиците од загадениот воздух по здравјето на граѓаните се сериозни, опасни во време на пандемија, кога секојдневно имаме десетици лица кои што се починати и неколку стотици заразени. На протестот додадоа дека мора да се преземат итни мерки за намалување на загадувањето, особено сега, кога земјата се соочува со есенски бран од коронавирусот.